Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Пензионерите денеска зедоа пензија повисока за 600 денари. Гужва пред банкоматите во Штип. Цените се одмрзнаа, па стравуваат дека ќе има нов скок, кој директно ќе удри по нивниот скромен пензионерски буџет. 43 типски куќи ќе се изградат во штипската населба Света Недела. Тендерските постапки започнаа. 300 семејства ќе добијат нормални домови за живот. Од СДСМ Штип реагираат дека проектот досега требало да биде реализиран. За прв пат на површина од 511 метри квадратни, село Радање добива детско и спортско игралиште. Градоначалникот Виктор Паунов најави плодна жешка пролет која го опфаќа делот на градежништвото. Кај пазарџиите нема инфлација, цените исти како и претходниот петок, ама веќе нема кој да работи. На ваквите цени се навикнати и купувачите. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.